Долгот кон трговците со струја не бил отпишан. Фактите кои ги изнесува ревизорите дека МЕПС отпишал долг од 14 милиони евра на трговци со струја биле погрешно пренесени во јавноста. Ваква информација добил министерот Бектеши од МЕПС според последните податоци. Сметките на фирмите кои треба да вратат милиони во касата на преносниот систем се блокирани. Приливи нема и се потешко се влечат пари. Но и покрај тоа за Бектеши укажувањата дека овие средства МЕПСо нема да ги наплати биле само новинарски преодицирања. Согласно моите првични информации од одредени членови на надзорен и управен одбор, тоа било пренесено на погрешен начин заради тоа што не е направено отписна долгови. Вие преодицирате. Откаде знаете вие дека нема да се наплатат? Ама откаде знаете вие дека нема да ги наплатат? Сметките им се значи, блокирани, нема приливи. Прво и основно, има закон со кој поставува обвинителството. Вчера и премиерот Ковачевски рече дека нема надлежност да бара одговорност во МЕПСО за отпис на долгови, иако токму владата, односно Министерството за транспорт, ги избира членовите во надзорниот одбор, а тие потоа ги назначуваат генералниот и останатите директори кои се и членови на управниот одбор. Предходниот МЕПСО излегува со сообштение дека долгот кон трговците не бил отпишан, туку средствата биле резервирани. И Бектеши Ковачевски се изјаснија дека ако имало нешто такво, тоа било работа на обвинителството. Според информациите на Бектеши, сите документи се доставени до надлежните. Од обвинителството за борба против организиран криминал, вчера сообштија дека во моментов нема отворено предмет за отпишаните 14 милиони евра долг. Оттаму велат дека ги следат сите написи и ако се утврдат елементи на кривично дело, ќе биде отворен предмет согласно надлежностите. Според извештајот на Државниот ревизор, шестмина членови на Управниот одбор во МЕПСО гласале да им се отпише долг на 4 приватни фирми трговци со струја. За потребите на овие компании се влечеше струја од Европската мрежа, која МЕПСО ја фактурира Хупекс цена плюс 50% пенали. За извлечените количини износот достигна 15 милиони евра. Се наплатија нешто над 1 милион евра. Остатокот од долгот според ревизорот е отпишан. Меѓу трговците кои должат милиони се УПауер, Енергија Гас и Пауер и Мист Енерџи. Иако добија забрана за трговија со струја, некој го променија името на фирмата и се вратија во игра.